Република Македонија е парламентарна демократија и собранието е носител на законодавната власт. Зградата на собранието се наоѓа во центарот на Скопје. Историски, во близина на оваа зграда, во правец кон старата железничка станица, се наоѓале првите амбасади и конзулати. Зградата датира од 1938 година, по проект на чешкиот архитект Виктор Ј. Худак, и за времето во кое е градена, припаѓа на градбите на модернизмот и модерниот рационализам. Во тие години, Република Македонија е се уште дел од Србија како Вардарска бановина. Дури и самиот архитект Худак бил вработен во Кралевската банска управа за Вардарска бановина. На почетокот на градбата, таа имала форма на надворешен петоаголник со внатрешен двор и сала и представувала управна зграда на тогашната локална власт. Кога се менувале општествените и политичките околности низ времето, така и зградата добивала различни функции. Така, во времето на Втората светска војна, овде било седиштето на генералштабот на германската и бугарската војска и полиција. По ослободувањето во 1945 година, во зградата била сместена администрацијата на Народното собрание, председателот на Народното собрание Методија Андонов Ченто, владата и Уставниот суд. Објектот на законодавната власт го преживеал и големиот земјотрес во Скопје од 26 јули 1963 година, иако имало големи оштетувања и биле превземени мерки да се санира. Во периодот од 2010 до 2016 година се спроведува активности за доградба, зајакнување и адаптација на објектот на собранието. Во средишниот дел се изгради дополнителна 4-спратна зграда со нови работни простори, сали за работни тела и голема купола. Македонскиот парламент на ваков начин овозможува секој пратеник да има своја канцеларија во објектот, како и доволно простори за 286 вработени во службата на собранието. По прогласувањето на независноста во 1991 година, во зградата се сместени две институции: Кабинетот на председателот на државата и собранието како законодавна власт. Председателот на државата користи дел од оваа зграда се до 2009 година, кога за него е изградена посебна резиденција. Така, овде својот работен мандат го имаат поминато првиот председател на Независна Македонија, Киро Глигоров, а подоцна и Борис Трајковски и Бранко Црвенковски. Прв председател на собранието во Независна и самостојна Република Македонија беше господинот Стојан Андов. Зградата на собранието има 5 влеза
И главниот влез, кој е и од протоколарен карактер, го користи председателот на собранието, подпредседателите, пратениците, премиерот и членовите на владата, амбасадори и странски државни функционери и други. Добар ден. Добре дојдовте во Собранието на Република Македонија. Јас сум Сонја Стаменковска, советник историчар во Парламентарниот институт во Собранието на Република Македонија, и јас денес ќе бидам ваш водич. Заедно ќе го прошетаме Собранието, ќе имате можност да видите каде работат пратениците, каде поточно работат и комисиите, односно работните тела. Ќе се запознаете и со кабинетот на председателот на Собранието. На влезот поставени се 3 копии од фрески, како дел од македонското сликовно творештво. Трите копии имаат религиозна христијанска тематика, која се темели на повеќе од 2 милениуми христијанство на овие простори. Причестување на апостолите од Н. Јонев од 1982 година. Ова е ретко обработуван христијански мотив. Станува збор за христијански обичај кој символизира преку јадење на лебот, Христовото тело, и пиење на виното, крвта Христова, да се прифати Божјото спасение и милост. Качување на крстот, Г. Бошковски од 1973 година. На оваа копија фреска забележан е моментот на Христос кога се качува на крстот пред неговото распнување. Предавството на Јуда го представува крајот на животот на Исус Христос на земјата. Главните скали се изработени од мермер во сиво-бела боја од Прилепскиот крај во Македонија. На средина на главните скали поставени се државното знаме на Република Македонија и знамето на Европската Унија, нагласувајќи ја определбата за членство во Унијата. Ние се наоѓаме пред главните скали кои што водат кон кабинетот на председателот на Собранието. Кога се избира нова влада, Република Македонија, на овие главни скали тие ја прават својата прва заедничка фотографија и со тоа тие го одбележуваат почетокот на својата работа. Кога веќе ја спомнуваме владата, овде, во оваа зграда, поточно на ова место, се наоѓа таблата каде што е забележено датумот 16 април 1945 година, кога со закон е донесен и со указ на президиумот беше објавена првата народна влада на Народна Република Македонија. Тоа значи дека АСНОМ се преименува во Народна влада на Народна Република Македонија и всушност тоа го значува почетокот на формирањето на првите органи на Народна Република Македонија. Покрај главните скали поставени се 2 скулптури кои се изработени од уметникот Димо Тодоровски од 1960-та, односно 1970-та година. Скулптурите представуваат израз на уметничките вредности на творештвото на Димо Тодоровски и представуваат израз на националниот и духовниот идентитет. Скулптурата одлево е жена со тутунска низа и го објаснува периодот кога по НОП доминантно се произведува тутун и представувала важна економска гранка во Македонија. Скулптурата оддесно е оплакување и го символизира периодот на НОП и одбележување на големите човечки загуби во борбата за слобода. Повелете сега можеме да појдеме да ја видиме просторијата каде работи председателот на Собранието. Се наоѓаме во просторијата Длаборес. Оваа просторија ја користи исклучиво председателот на Собранието на Република Македонија и се користи за протоколарни активности. Тоа значи тука тој ја пречекува државната делегација, односно председатели, премиери од други држави, тука ги пречекува и дипломатите. Оваа просторија, односно Длаборезот, е изработен, односно проектот е направен од страна на еден познат маестор наречен Инки Остри, кој што тој го работел 2 години од 1935 до 1937 година. Меѓутоа резбата е изведена од страна на Глиша Костовски, кој што бил познат мајстор од Тетовскиот крај заедно со неговата тајфа. Зидовите се обложени со дрво, поделени на геометриски полиња, со различни геометриски, вегетабилни и зоомфорни мотиви, вклучувајќи елементи од народната уметност и традиција. На средина на просторот се наоѓа грбот на Република Македонија и државното знаме и знамето на Европската Унија.
Оваа просторија е мощно значена со тоа што кога ќе се вратиме назад во минатото, во историјата, како што ви напоменав, тука работел и председателот, односно првиот председател Методија Андонов Ченто, и ова била негова работна просторија, и за да се одбележи тој момент, токму на овој агол од оваа страна се наоѓа скулптурата на Методија Андонов Ченто. Холот на портрети е просторија која се поврзува со кабинетите на председателот на собранието и е местото за давање на изјави, најчесто на председателот со други официјални представници. Од левата страна поставена е книга на впечатоци, каде гостинот ги запишува впечатоците од посетата на собранието, кои се чуваат во собраниската архива. Како што приметивте, тука се наоѓаат портретите на сите досегашни председатели на собрание, почнувајќи од првиот председател на Народна република Македонија, Методија Андонов Ченто, и се до предпоследниот председател на Република Македонија, бидејќи за новиот председател на собранието се подготвува портрет. Би сакала да спомнам дека во плејадата на портретите тука имаме само една жена која што била председател на собрание на Република Македонија, а тоа е господја Ката Лахтова, која што била председател некаде таму во 1984-1985 година. Во оваа соба се издвојува и портретот на господинот Вулнет Старова, како прв председател на собранието на Република Македонија од албанска националност. Овој хол поврзува неколку сали за седници и кристалната сала. Овде се поставени витрини каде се изложени подароците кои ги добиваат председателите на собранието за време на нивните средби и активности со други држави. На зидовите се наоѓаат уметнички слики кои што се подготвени од многу познати македонски уметници уште од 50-тите години па наваму. Инаку уметничките слики се во собственост на собранието и имаат голема, непроценлива уметничка вредност. Кристалната сала е изградена во 1954 година и е просторија за одржување на настани, свечености, семинари, меѓународни конференции, тркалезни маси и доделување на државни награди низ целата тековна година. Во оваа просторија секоја година се доделуваат следните награди: Државна награда за наука Гоце Делчев. По повод празникот 11 октомври, денот на востанието, се доделува државна награда 11 октомври за животно дело во областа на науката, уметноста, стопанството и другите дејности. Наградата 23 октомври во чест на празникот 23 октомври, ден на македонската револуционерна борба. Во чест на празникот Свети Климент Охридски, на 8 декември секоја година се доделува наградата Свети Климент Охридски, како највисоко признание за долгогодишно остварување во областа на образованието, културата, науката, уметноста, здравството. Државната награда за најдобар новинар на Македонија, Мито Хаджи Василев Јасмин, која се доделува на 21 декември секоја година. Со оваа награда се оддава признание за остварување во областа на публицистиката и новинарството. Кристална сала се нарекува поради овие 5 висечки лустери кои што се изработени од оригинал кристали на Сваровски. Во просторијата се наоѓаат и државното знаме на Република Македонија, а до него знамето на Европска Унија. Од оваа страна, од едниот до другиот крај на кристална сала, се наоѓа огледало, која што е во оригинал форма од шведско потекло, додека пак од другата страна би сакала да поврзам со она доделување на државните награди. Се наоѓа резба која што е изработена од страна на Боро Митричевски и која што е земена темата на познатата поема на Глигор Прличев, Сердарот, каде тука е прикажана борбата на македонскиот народ и таа негова желба за осамостојување и ослободување. Оваа просторија ја користи единствено председателот на собранието, кога секој понеделник одржува состанок со подпредседателите на собранието и генералниот секретар и координаторите на пратеничките групи.
Во оваа сала се дава свечена изјава за носители на функции избрани и именувани од собранието во присуство на председателот на собранието, кои даваат заклетва пред почетокот на нивната функција. Ќе започнам со еден краток опис на објаснување на резбата. По зидовите имаме резба каде што е прикажан животот на маж и жена кои што се земени од Охридскиот крај. Потоа жената која што нели во тој период главна улога и била ткаењето, всушност тука е прикажан ликот на Билјана, нели по она македонската народна песна Билјана платно белеше. Од тука можеме да ги видиме и незините други домашни активности кои што нели таа ги работела дома. Горе на таванот изработени се 12 хороскопски знаци. Во просторијата се наоѓаат 10 столици, која што секоја столица има посебна резба. На вратите исто така присутна е резба. Од оваа страна на вратата тука е прикажан, односно има опис на борбата на македонските револуционери во времето на османлиското робство, додека пак резбарите на оваа врата ги изрезбале своите ликови, нели на тој начин оставаат печат, односно белег, кои се мајстори на оваа охридска резба тука што се наоѓа. И во оваа просторија тука е присутно знамето на Република Македонија и знамето на Европска унија, меѓу кои имаме и садови, како што може да приметите од сите страни, за да не потсети нели на едно време кога нели се користеле ваков вид на предмети. Струшката сала е изработена во резба од ореово дрво од 1954 година од страна на мајстори од Струшкиот крај и во нивна чест се нарекува Струшка сала. Таа се користи за протоколарни и церемонијални средби. Во витрините се наоѓаат примероци од садови изработени од бакар. На таванот од сите 4 страни изрезбани се грбот на Народна Република Македонија и гроздови од винова лоза, со што се нагласува застапеноста на оваа култура во македонското поднебје. Посетителите имаат можност, кога доаѓаат на посета во Собранието на Република Македонија, да ја видат и спомен собата на Асно, да се потсетиме на минатото, на историјата, особено во периодот на Втората светска војна и на еден посебен историски момент, првото заседание на Асно. По повод 60 години од одржувањето на првото заседание на Асно, 2 август 2004 година, отворена е оваа просторија и се нарекува спомен соба на Асно. Од оваа страна се наоѓа голема слика која што не потсетува на местото каде е одржано првото заседание на Асно, манастирот Свети Прохор Чински. Во оваа витрина се наоѓаат документи од тоа време, од првото заседание на Асно, почнувајќи од оние 9 државноправни акти кои што биле донесени на заседанието. Тука е решението за македонскиот јазик, тука е решението за прогласување на 2 август за државен празник. На десниот крај од собата се наоѓа моделна стара гласачка кутија од 1945 година, од првите парламентарни избори по војната. На една од фотографиите прикажан е моментот на користење на гласачко право од жена, со што се нагласува еднаквоста на половите во правните и политичките права уште од 1945 година. Во централниот дел има витрина каде е сместен примерок од книгата Македонските работи, печатена во Софија во 1903 година и едно мастило кое припаѓаат на авторот Крсте Петков Мисирков од 1874 до 1926 година. Книгата ги представува погледите на еден од најголемите национални дејци кон македонското прашање. Потоа имаме сочувано документи од Кресненското востание, тоа е печатот, штембелот, тука е и упатството на востаниците од Кресненското востание. Како потсетник и на Илинденското востание, и на Крушевската република, тука се наоѓа и една фотографија од градот Крушево, односно она место каде била избрана тогашната народна привремена влада на Крушевската република.
Во оваа витрина сочувана е гласачка кутија, избирачка легитимација и неколку фотографии кои што се прикажани изборите, односно референдумот од 8 септември 1991 година. Витрини во кои што се сместени и државните символи на Република Македонија, знамето, грбот и химната на Република Македонија. Од поново време, по 1991 година, во оваа витрина имаме сочувано документи, како што е првиот устав на самостојна и независна Република Македонија. Ова е еден примерок од уставот. Ова се печати и штембели од 1991 година. Тука е декларацијата за сувереност. Тука се чуваше и декларацијата за независност на Република Македонија, меѓутоа по повод одбележување на јубилеот, декларацијата е преместена во музеот на ВМРО, каде што таму се чува и оригиналот на манифестот на АСНО. Освен тоа, тука би сакала да спомнам дека тука е прикажан и примерок од рамковниот договор, кој што е донесен 13 август 2001 година. И тоа представува продолжување на оние нови измени во Уставот, и ова е декларацијата на Република Македонија за апликација во Европската Унија 2004 година. Пленарната сала постои од 1938 година, а од 1945 година се користи за одржување на пленарни седници. Во 1967 година направена е првата реконструкција, додека во 1998-1999 е преуредена и модернизирана. Во салата постои автоматски систем за гласање, аудио-видео систем со фиксни камери за директен телевизиски пренос. Постојат 2 кабини за симултан превод и 2 кабини за телевизиски и радио пренос. Интериерот на пленарната сала е познат на македонската јавност преку директен пренос на пленарните седници кои ги пренесува Македонскиот собраниски ТВ канал. На редовни седници галеријата ја користат новинарите, а на свечени седници ја употребуваат амбасадорите на странски држави акредитирани во Република Македонија. Во оградениот дел на галеријата е одредено местото на председателот на Република Македонија и представници од неговиот кабинет кога тие присуствуваат на некоја седница. Во оваа сала на 20 ноември 1991 година одржана е свечена седница на Собранието на Република Македонија по повод прогласувањето на Уставот на Република Македонија донесен на 17 ноември 1991 година во присуство на пратеници, учесници на првото заседание на АСНОМ и други гости, а на која се обрати Киро Глигоров, првиот председател на Независна Република Македонија. Во собранието работат 120 избрани пратеници. Во салата се наоѓаат 161 столче сместени во 3 реда. Постојат 2 бои на столчиња. На столче со виолетова боја седат представници од владата, во крајниот десен и среден ред седат пратениците кои се на власт, а во крајниот лев ред седат пратеници од опозицијата. Пратениците може да зборуваат од говорница или пак од своето место на седење. Со седницата раководи председателот на собранието, а до него седи генералниот секретар на собранието. Освен пленарни седници, секој последен четврток во месецот во оваа сала се одржуваат пратенички прашања кои пратениците ги упатуваат до членовите на владата и други носители на јавни функции. Новоизбраните членови на владата, председателот на собранието и председателот на државата, тука ја даваат својата заклетва пред почетокот на мандатот. 1999 година оваа сала е збогатена со 4 прекрасни мозаици. Тие се изработени од познатиот мајстор Газанфер Бајрам. Од левата страна се наоѓа мозаикот Химна, каде што тука се прикажани еден од најпознатите историски и културни споменици кои што се поврзани со историјата на Македонија, почнувајќи од Свети Прохор Пчински, каде што е одржано првото заседание на АСНО, потоа Мечкин камен, каде што се поврзува Крушевската република со Крушевското востание, потоа кулите во Охрид, тука е Калето,
тврдината Кале во Скопје, потоа мостот или камениот мост, реката Вардар и така натаму. Вториот мозаик, кој што се нарекува македонски Орфеј и го представува ликот на старецот, символ на мудроста и искуството, каде што со свирка тој ги повикува сите животни кои што живеат на територијата на Македонија. Во средишниот дел Розета, тоа е пастир воин, кој што ги символизира пастирите, односно овчарите, кога треба да бидат добри војни и чувари. Од другата страна се наоѓа мозаикот наречен Свадбена поворка. Тука е прикажана луѓе облечени во народни носии. Прикажани се и народните македонски музички инструменти кои што се користат на една свадба. Тука е тапанот и кавалот. Во средината се наоѓаат ликовите на Свети Ѓорѓи и на Крале Марко и последниот мозаик кој што се нарекува Кругови на цивилизацијата. Прикажани се ликовите на словенските просветители Свети Кирил и Методи. Тука е на самиот почеток на мозаикот напишани се првите стихови од Евангелието на Јован. На почетокот беше зборот. Во средината на мозаикот се наоѓаат два триаголници кои што обележуваат една тридимензионална вредност на луѓето, каде што ние треба тоа да го правиме, добро да мислиме, добро да зборуваме и добри работи да чиниме од нашите срца. Од едната страна на мозаикот се наоѓа ангелот на благовештението, додека пак од десната страна имаме приказ на неколку уметнички или споменици и вредности, како што е златната маска од Требениште или од Охридскиот крај, потоа Тетовската менада и златните обетки, наречени гулабици, кои што потекнуваат од 5 век пред нашата ера и кои што се сочувани од Охридскиот крај. Сала на влада е сала за одржување на состаноци на работните тела на собранието. Опремена е со конференциски систем и систем за аудио снимање. На зидовите поставени се 3 уметнички слики од Корубин од 1977-та, Д. Аврамовска и третата нема автор. Оваа сала се користи за работа на комисиите, но и за официјални средби, потпишување документи и слично. Називот го добива заради тоа што токму во оваа просторија во 1991 година работи групата за подготовка на текстот на Уставот донесен подоцна во ноември 1991 година. Ентериерот во салата е од 1954 година и го задржува автентичниот изглед од тој период. Во салата има 2 кабини за превод и конференцијски систем за овозможување на дебати на работните состаноци. Салата Борис Трајковски е конструирана во 1954 година и се користи за одржување на седници на работни тела, надзорни и јавни расправи. Називот го добива во чест на претседателот Борис Трајковски по повод 5 години од неговото загинување во авионска несреќа. Ова е единствена сала која носи име на македонски политичар. Тука има некаде околу 101 седиште, односно 101 столче. Галеријата ја користат новинарите или пак ако има потреба службата на собранието, тука седат и ја наблюдуваат седницата. Од десната страна има 2 кабини за симултан превод, меѓутоа ако има потреба за дополнителни јазици, тогаш се ставаат импровизирани кабини како што е од десната страна. Начелната позиција тука седат пратениците кои што претседаваат, дали е тоа седница на работно тело, надзорна или пак јавна расправа. Од 2009 година, или со преименување на оваа сала, во просторијата е сместена и Собраниската библиотека, каде што располага со голем број книги, како што можете сами и да видите. По повод празникот 11 октомври во 2016 година, на свечен чин беше отворена и ставена во употреба големата купола. Станува збор за голема конференцијска просторија во средишниот дел на зградата на собранието. Салата се користи за протоколарни активности, за конференции и семинари. Во неа може да се сместат 204 гости и се вградени 9 кабини за превод на 9 јазици.